Околу 140 ученици на велосипед денес продефилираа низ улиците на Берово со цел да ја одбележат Европската недела на мобилност или денот без автомобили. Општина Берово во соработка со Министерството за животна средина и просторно планирање, како и основното и средното училиште во Берово се вклучија на настанот со цел да ги поттикнат сите граѓани да ги остават своите автомобили овој ден и да придонесат за поголема еколошка свест и сообраќајна култура. Општина Берово заедно со секретарот за европски прашања ја организира неделата на мобилност, по која се вклучува целото население, учесниците во сообраќајот да тој ден го искористиме да не користиме возила, со што би ја подигнале и еколошката свест, а секако сообраќајната култура на населението, да оваа навика не биде само еден ден во годината, него секој работен ден и секој календарски ден да биде користен за користење велосипеди, а со тоа се давање здрави навики. Денес Општинското основно училиште Дедо Илјо Малешевски Берово во соработка со Општина Берово по повод 22 септември ја одбележуваме Европската недела на мобилност. Целта е да се намалат издувните газови, со тоа ќе имаме поздрава животна средина и секако да ја подигнеме свеста кај учениците и секако кај повозрастните, барем еден ден во годината сите на работа да дојдеме без нашите автомобили. Со тоа сакаме во иднина да имаме поздрави генерации и секако подобро население. Денес учествуваат учениците од основното училиште Дедо Илјо Малешевски и од центарот за средно образование, Општинското средно училиште Ацо Рускуски, и се изведува дефиле по улиците на град Берово, се прави еден круг, се со цел да се одбележи денешниот ден. Учениците од основното и средното училиште во Берово масовно присуствуваа на настанот, каде заедно со градоначалникот Пекевски ја извозија маршрутата околу неколку улици во градот, каде сообраќајот беше забранет. Денес е денот кој што го одбележуваме за без автомобили, без да ја загадуваме животната средина, и одлучивме да организираме патика со велосипеди, во која ќе учествуваме училиштата од основното училиште и гимназијата. Настанот е интересен бидејќи има многу девојчиња и момчиња и тоа не е трка, тоа е возење со велосипеди. Маршрутот е од тука, вратиме кај Кит Го, од кај Кит Го одиме од оздоле по... Од кај Калипсо, кај до раскрсницата, од кај раскрсницата се кашуваме горе на каде полицијата и од полицијата додиме патука. Сакаме сите да се одрекнат од автомобилите и да се качат на велосипеди. Министерството за животна средина и просторно планирање секоја година од 16 до 22 септември ја организира Европската недела на мобилност во повеќе урбани средини, додека Берово традиционално по шести пат се вклучува во одбележувањето. Европската недела на мобилност првпат беше иницирана во Франција во 1998 година, а во Македонија официјалното одбележување започна во 2001 година.